Еден поинаков час по ликовно образование, креативен и забавен. Учениците од четврто одделение во Основното училиште Лирија во Тетово изработуваа оригами заедно со нивната наставничка Драгица Јовановска и со Ана, волонтерка во Центарот за балканска соработка Лоја. Тие во една работна атмосфера со тивка музика во позадина изработуваат ѕвезди од обична бела хартија, кои ги прскаа со боја и ги зачуваа за спомен. Наставничката Лидија вели дека идејата за ваков час ја добила при една посета на Лоја, каде виделе дел од изработките што биле дел од изложба на фигури од хартија, пошто ја поканила волонтерката Ана на нивниот час. Девојката која што е моментално тука е германка, волонтира една година во Лоја, се вика Ана. Веднаш со задоволство прифати покана, се договоривме за време и дека ова ќе биде овде во мојата училница. И еве, како што гледате, таа дојде. Денеска Ана избрала да им покаже како се прават ѕвезди од една тенка хартија која наликува на пауз хартија, бела, инаку, а потоа откако ќе ги испревиткаат, ги лепат и на крајот ги шприцаат со прскалки во различни бои. Навистина се преубави ѕвездите. И видовте дека дел од децата веќе направиле по една или две ѕвезди. Јас сум денеска исто како и деца многу задоволна. Се радувам што може нашите деца да видат не дека не прават тие и тука не учат нешто ново, но сепак е добредојдено да се види од било каде и да доаѓа некоја нова идеја и некоја техника на работа, секогаш е со задоволство прифатена, барем кај мене во мојот клас. На вештините на изработка на оригами од хартија учениците ги подучуваше Ана од Германија, волонтерка во Лоја. Таа вели дека од хартија може да се направат најразлични фигури, но на овој час таа одлучила да направат ѕвезди. Today I'm teaching them to make stars out of this white paper. Денеска ги учам да направат ѕвезди од обична бела хартија. Сега правиме големи ѕвезди, исто како што тоа го правевме во Лоја. Од хартија може да се направи сѐ што сакате. Едноставно е да се направи оригами, затоа што е лесно и секаде може да најдеме хартија и правењето не е тешко, само е потребна креативност. And you can make basically whatever you want out of it. Учениците се мощне задоволни од денешниот час по ликовно образование. Научиле како да прават ѕвезди и сакаат ваквите часови по ликовно образование да ги има повеќе. Овој ден е многу интересен и убав. Правиме ѕвезди со помош на Ана, кој ни кажуваше како се прави. Едноставно и многу лесно. Нема некакви тешкоти, лесно се прави, се бои, се прска, се суши и убаво е многу. Како лично станав многу добра и навистина ми беше многу забавно. Часот со ликовно навистина многу убаво помина, интересно е. Правевме ѕвезди. Многу е интересно. Некој ќе рече дека е тешко, ама навистина е многу лесно. Ние кога видовме првиот пат тие ѕвезди, не знаевме како се прават, но кога ќе се објасни, значи ќе го запамтиш. Овој час по ликовно мене ми се допадна и поради тоа што правиме многу видови на ѕвезди, правиме ѕвезди големи, некои големи, некои мали и па ги прскаме со пипс. Мене ми се допадна овој час бидејќи многу креативни работи се прави од тенката бела хартија. Освен одржувањето вакви креативни часови во училиштето, учениците во просториите на Лоја гледаат и филмови, снимени врз основа на лектирните дела кои ги изучуваат.